Основното општинско училиште „Видое Подгорец“ од Струмица денеска беше домаќин на учениците и наставниците од Основното училиште „Живко Брајковски“ од населбата Бутел, Скопје. Сите заедно се дружеа, организираа спортски натпревар во фудбал, а беа и во посета на Колешинскиот водопад, каде што меѓусебно си разменуваа пишани пораки на различни јазици. Со тоа покажаа дека етничката припадност не е пречка за меѓусебно дружење на граѓаните од различна верска и национална припадност. Во рамките на проектот Меѓуетничка интеграција во образованието, денес нашето училиште организира две заеднички активности со партнер училиштето „Живко Брајковски“ од Скопје. И тоа спортски натпревари во фудбал под мотото „Најдобри против најдобри“, како и работилницата со наслов „Дрво на пријателството“, која ќе ја реализираме при посета на Колешинските водопади. Денешната средба е во рамки на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието. Станува збор за пилот проект за меѓуетничка интеграција во образованието, во кој се вклучени општините Битола, Тетово, Струмица и Бутел, а истиот ќе се применува до 2015 година.